се наоѓаме во фестивал по повод даваме голема донација за хуманитарни цели за социјално загрозени граѓани на градот Костивар. Е, сега ќе одиме во Костивар да ја поделиме социјално помошта што ја даваме хуманитарно за социјално загрозени граѓани. Одиме. Сета хуманитарна помош ја наредиме и сега ќе ги повикаме социјално загрозени граѓани на Костивар да си ја подигнат сета социјална помош. Е, може да ви повикаме? Прашно, прашок даваме, шекер, со, зите, сок даваме и исто така даваме, а шампон да за лична хигиена средства. Е, теку ти ја редењето сега. Ваква една помош што се вика минимална помош, ама не веќе има нешто да се помогне. Има направено преди 4 семестра кои добиле вакви пакетчи. Значи ова не ги даваме пакетчите, се погоди сега за изборите, не ги даваме заради изборите, тоа да знаете. Ова го организира Иван со мене и Мусаевина Маздамчина, е собрал одека, да поделиме, да, имате ете за скромно прашно, зети, макарони, соло, шеќери, основни потреби. И така им е кажано. Да, значи ова е чисто добра воля на Иван да помне заедно со мене за Иван. Еве дека поведи Иван се дека. Благодарам за тоа пратеникот во Собранијата на Македонија, Санто Ибрајуски, што ги собра сите овие луѓе. Како што знаете сите, а има на интернет, може да видите, јас до сега 4200 хуманитарни вака донации ја дадено. Луѓето што ми носат се на мене, јас се давам за луѓето што ми ја зема за мене. Секогаш помолам за волни, за сиромашни, за да сме живи, здрави, со Бог напред и во иднина ќе даваме уште повеќе, ќе помагаме колку можеме. Да благодарам на сите што дојдете од дека. Значи нема партија, со партија или нешто ова. И ние благодараме за тоа. Да, бе тоа. Ајде сега појдем, че ви тега. Ама со список, извини. Извини. Може да се спави име, ова, за 30. За 30.